Во изминатите 5 месеци, Центарот за истражување и анализи Новост од Струмица работеше на креирање на стратегијата за млади на општина Струмица за 2023 – 2027 година, во чии рамки се изработи и акциски план за периодот од 2023 и 2024 година. Стратегијата се работеше 5 месеци, со помош на методологија која што е методологија која што се користи, има поширока намена за креирање на таков вид на документ. Во рамки на подготовката на овој документ, во четири средби работилници беа вклучени повеќе од 100 млади, кои што учествуваа активно во креирањето на таков документ. Исто така беше изработен и прашалник, сеопфатен прашалник, каде што беа опфатени 260 млади кои што дадоа одговори, млади од возраст од 15 до 29 години, но поради правилна репрезентативност на овој примерок беа земени 180 одговори, кои што беа, дел беа, значи, земени во предвид и беа пресликани во стратегијата и во акцискиот план, во однос на тоа што младите имаат потреба и во однос на тоа што младите сакаат да го добијат во нивната општина во тој период од 5 години. На стратегијата се работеше и произлегува седум приоритетни области, во чии рамки се и стратешките цели, стратешките активности кои што се планираат да се реализираат во тој период. И сите тие, значи, стратешки области со подцели и подактивности се пресликани во конкретниот акциски план, кој што општината заедно со другите чинители треба да ги реализираат во рамки на тој петгодишен период.